Нова среда, нова можност да станете нов лото милионер. Добро вечер и добре дојдовте во осмото коло за 2026 година на Лото 7 на Државна лотарија. Вечера, драги мои, нашата седумка изнесува над 71 милион 400 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 160 илјади евра. Се надевам дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за вечерашното лото издание, затоа земете ги своите среќни пенкала в рака, а ние започнуваме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер, дами, добре дојдовте. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва претседател. Направена е она потребна проверка. Дали можеме да започнеме? Повели, обрати се, Елена, до сите кои што не следат вечерва. Така, добро вечер, почитувани наши, да ве известиме дека сѐ е подготвено и може да го започнеме и ово излекување. Да се надеваме на седумка, да се надеваме на освојување на дупли суми, доколку го извлечеме нашето црвено топче. И се разбира, тука ни е онаа џокер премија која што вечерва изнесува над 1 милион денари. Ајде, започнуваме со ред. Како играла нашата Македонија, дознаваме во продолжение. Вкупната уплата за вечерашното осмо коло е 5 милиони 522 220 денари. Има одиграно 184 074 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 761 110 денари и фондот за седумка над 71 милион 400 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го стартуваме ова наше најново лото издание, односно кој ќе биде првиот извлечен лото број. Првиот број е бројот 8. Го извлековме бројот 8. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 3. Го извлековме бројот 3. 8 и 3. Продолжуваме со следниот број, а тоа е бројот 11. Заокружете го бројот 11. 8, 3 и 11. Тоа се досегашните лото броеви. Да видиме кој ќе биде следниот, воедно четврти лото број. 26. Запишете 26. Сега за сега над 200 четворки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Заокружете го бројот 21. Го извлековме бројот 21. 25 петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот лото број. 36. Го извлековме бројот 36. Две шестки, многу петки, многу четворки. На две места се чека само еден број за седумка. Да видиме кој ќе биде последниот извлечен број. Седмиот број за вечерашното коло е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Нема седумка, се зголемија добивките со шест погодоци, пет шестки, многу петки и многу добивки со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 8, 3, 11, 26, 21, 36 и бројот 6. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 6, 8, 11, 21, 26 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот вели дека со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 108 175 денари. Со пет погодоци имаме 211 добивки со вредност од 1709 денари и со четири погодоци имаме 3194 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 72 милиони денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте, само оној кој игра, тој и добива. Веќе во следното извлекување на Лото 7 ве очекува уште поголема седумка, над 72 милиони денари. Тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и уплатете ги своите седум среќни броеви. А сега време е за новости од местото каде што сите оние кои што веруваат во среќата стануваат милионери. Станува збор за megawin.mk. Нашиот Juicy Cash Jackpot достигна вредност од над 11 милиони 400 илјади денари. Знаете дека само еден клик ве дели до освојувањето на оваа сума, така што кликнете веднаш на megawin.mk и пробајте си ја среќата токму со оваа најсреќна онлайн платформа на Државна лотарија. Покрај тоа што можете да си освоите фантастична добивка со megawin.mk, се разбира, тука се останатите игри на среќа на Државна лотарија, тука е Инстант лотаријата со инстантите и нашата игра Лото 7. Па во продолжение ве носиме во Битола, да ја проследиме анкетата и да ги слушнеме одговорите на нашите битолчани кога се во прашање токму игрите на среќа на Државна лотарија, посебно нашата игра Лото 7. Одиме во Битола, еден од најсреќните градови кога се во прашање добивките од Државна лотарија. Битолчани и годинава ќе играат Лото 7 и Џокер. Велат, не е погрешно да се посакува и да се сонува можноста која се отвора со голема добивка за која нема голем влог. Возбудата од исчекувањето е забавна, па и да не се добие главната добивка, играта е важна. 4, 10, 17, 28, 37, 37 броеви и милиони шанси за добивка овозможуваат игрите Лото 7 и Џокер на Државна лотарија. Здраво, дали играте лото? Да, редовно. Играм. Е, за други плаќам. Игрите на лото, велат, мислејќи на Лото 7 и Џокер на Државна лотарија, се фер и со исти шанси за сите кои играат. Нема шема, никој не може да го предвиди исходот, нема разликување на играчите. Среќата е среќа. Кои бројки ги одбирате за играње на лото? Кои бројки ги одбираме? Четворка, шестка, осумка. Поврзани се со родендени, со Се поврзани со значење. Сега пред малце ми се падна 300 денари. Четворка. Одлично. Супер. И играм пак. Како ги бирате бројките? Датуми на внуците, мои, така, на блиските пријатели. Лото 7 има четири категории добивки. Премија, седумка, за седум погодоци. И втора, трета и четврта категорија, за шест, пет и четири погодоци. Џокерот пак е шестоцифрен број кој се генерира по компјутерски пат. Може да се игра и без претходно учество во Лото 7 и на едно помошно ливче може да се уплатат и до 50 џокер броеви. И двете се играат со уплаќање преку терминали на уплатни места или онлајн на интернет страната loto.mk. Имате омилено место за купување на лото ливче? Обично, претежно, тука во, кај што ми е најблиску. За така, не, кај што ќе уплатам таму. Дали вие, уплаќајќи, купувајќи ливчиња за други, имате омилено место во градот? Ова најпојќе во Табаково. Истите броеви или по случаен избор, на истото уплатно место или секогаш на друго, одлучувате самите вие. Кој знае, доколку имате повеќе од 18 години и кон игрите на среќа пристапувате одговорно, можеби вашите броеви ќе бидат извлечени во следното извлекување и вие сте следниот добитник, како безброј примери што досега сме ги запознале преку медиумите. Не се знае со среќата, верувајте во среќата и секако бидете во игра постојано. Е, сега, драги мои, стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле и во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Така, пред да ги извлечеме среќните џокер броеви, да се информираме заедно за вкупната уплата и фондот на добивки. А уплатата за вечерашното осмо коло е 669.180 денари. Фондот на добивки е 334.590 денари, а вечерва премијата на џокерот над 1 милион 30 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. За почеток, запишете го бројот 9. Потоа запишете го бројот 5. Па бројот 6. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 3. И последниот број е бројот 6. Ова е комбинацијата. 956836. 956836. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. А извештајот за вечерашното коло ни покажува дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 14.760 денари. Со три погодоци имаме 51 добивка со вредност од 868 денари. Со два погодока имаме 391 добивка со вредност од 113 денари и со еден погодок 3773 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 милион 80 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите им посакувам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Бидете постојано во игра и не заборавајте, само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.